Денеска содржа иницијалниот состанок за развивање на новата национална стратегија за лицата со попреченост во Земјава, со кој председаваше надворешниот советник за унапредување во образованието, здравствената и социјалната заштита Додевски при институционалниот систем за лица со попречености и председавач на Националното координативно тело за имплементација на Конвенцијата за правата на лицата со попреченост. На состанокот на кој присуствуваа представници на Министерството за труд и социјална политика, Германската асоциација за меѓународна соработка ГИС, представници на агенциите од Обединетите нации во Земјава беше истакнуто дека со овој работен состанок започнува процесот на креирање на концептот нова национална стратегија за лица со попреченост за наредните 7 години. Носител на оваа активност е Министерството за труд и социјална политика, додека пак Националното координативно тело ќе биде задолжено за координација и спроведување на целиот процес. ГИС и агенциите на Обединетите нации ќе бидат техничка и финансиска поддршка на целиот процес. Значи, како што кажав, ова беше само еден иницијален првичен состанок на кој што ги изследувавме можностите и доменот на функционирање на сите тие чинители внатре во изработката на стратегијата. А од сите ги увидовме дека во самиот овој процес на изработка на стратегијата има и одредени предности, но има одредени предизвици кои што сите заедно треба да се справиме да ги надминеме, а сите заедно исто така очекуваме да од овој процес да произлезе еден многу поквалитетен документ, стратешки документ за Република Северна Македонија, односно за лицата со попреченост. Бидејќи со тековните реформи сме во ход, односно имаме постигнато како држава доста многу во реформите кои што ги предвидувавме, да кажеме, пред 3-4 години. Така да оваа стратегија ќе биде многу понапредна од претходната, бидејќи ќе зафаќа нови нивоа на целокупната таа социјална, здравствена, образовна инклузија на лицата со попреченост. Новата национална стратегија ќе се изработува врз широк диалог со представници на граѓанските организации на лицата со попреченост и со самите лица со попреченост, со што ќе се почитува принципот ништо за нас без нас. Од страна на присутните беше потенцирана заложбата заеднички да се обезбеди мултисекторски, мултидисциплинарен и холистички пристап при што лицата со попреченост и нивните потреби ќе бидат во центарот на вниманието. Душан Томишич, советник во МТСП, истакнува дека по прашањето на правата на лицето со попреченост отпочната процес на големи промени во нашата држава и дека со новата стратегија се очекува да одиме чекор нанапред од видови и категории на попреченост при остварување на правата да се помине кон функционална проценка и индивидуализација за поддршката. Сето ова, како што подвлече, ќе влие врз форматот и содржината и на легислативата која ги опфаќа лицата со попреченост и сите натамошни документи што се однесуваат на оваа популација. На состанокот заеднички беше оценето дека во наредниот период ќе отпочне широка дебата во која ќе се слеваат сознанијата и експертизата за голем број странски домашни организации, а во која клучна улога ќе имаат лицата со попреченост, со цел да се добие квалитетен документ од кој најголемиот бенефит сепак ќе го има оваа популација.